Со документите кои ги добил опозицијскиот лидер Христијан Мицкоски е нарушена тајноста на постапката за рекет и е сторено кривично дело. Од обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. За Канал 5 велат направени се проверки како стигнале до партиското седиште, но утврдиле дека записниците не се протечени од обвинителството. Согласно закон, повикување на свиркач се однесува само за кривични дела за кои нема постапки. Во случајов се работи за предмет што е длабоко навлезен во истрагата од што се подразбира дека е нарушена тајноста на постапката, а со тоа е сторено и кривично дело, велат од обвинителството. Како документите стигнале до опозицијската партија, генералниот секретар Игор Јанушев не открива. Вели ако власта се обиде нешто да сокрие, ќе ги објава документите во интерес на јавноста. Станува збор за прикривање, станува збор за водење на постапка на незаконит начин и исто како и нас, борејќи се за правда и правичност, за доследна примена на законите, ги доставиле за тоа што веруваат дека нема да оставим ова така да се заврши. Меѓутоа, еве ги повикувам, доколку навистина сметаат дека станува збор за кривично дело, нека дојдат тука, знаат каде живееме, нека не уапсат. Обвинување на адреса на Мицкоски испратија и од СДСМ. Го обвинија председателот на ВМРО ДПМН дека ја подкупува истрагата, но и дека го загрозува патот на земјава кон Европската Унија. Со вакви документи ја подкопува истрагата и целиот процес за случајот рекет. Стана совршено јасно кој ги лиферува доверливите материјали на медиумите со цел да влијае врз истрагата или да ја насочи во погрешен правец. Тврдењето на Христијан Мицкоски според судијката Цаца Николовска представува закана. Тоа беше само како вид на закана. Во никој случај не беше презентирано што стои во тие документи. Секое изнесување на вакви материјали е противзаконито. И мислам дека тука секој треба во рамките на својата надлежност да превземе своја активност. Од ВМРО ДПМН е вела дека досега Мицкоски не е повикан да даде дополнителни информации во обвинителството. А по изјавата на премиерот заев дека истрагата за рекет води до опозицијскиот лидер. Од партијата сметаа дека нема да се зачудат и ако биде повикан на распит. Од обвинителството пак вела дека со внимание ги следат сите информации за случајот. А дали, кој, кога и во какво својство ќе биде повикан во обвинителството? Оценува надлежниот јавен обвинител кој раководи со предметот.